Денес ја одбележуваме 63 годишнината од неговото раѓање. Толку години поминаа од оној топол јунски ден од веќе далечната 1956 година, кога семејството Трајковски стана поголемо и побогато за два нови членови, новородените близнаци Борис и Александар. Така започна кусиот, но исклучително богат животен пат на човекот кој остави длабоки траги во нашата поблиска историја и во суштествувањето на нашата татковина. Воден од својата љубов, визија и верба во татковината, Борис Трајковски ги бележи и своите први ангажмани во политиката, во која напредува со молневита брзина. Така, на крајот од 1998 година, Трајковски е наименуван за заменик министер за надворешни работи, а само една година подоцна, по победата во вториот круг на претседателските избори, станува втор претседател на Република Македонија. Неговата државничка работа се одликува со бројни средби во државата и надвор од неа, при што ќе остане запаметен дека со иста сериозност се среќавал како со високи претставници на меѓународни организации, претседатели и премиери на страни земји, така и со обични луѓе, работници, земјоделци и други граѓани од градовите и селата широм нашата земја. Особено се истакнуваше неговата активност на меѓународен план со тенденцијата Македонија да ги реализира сите евроатлантски аспирации, обезбедувајќи членство во Европската Унија и НАТО. Секако, најтешкиот период од неговото претседателствување со државата беше времето на воениот конфликт во 2001 година, кога претседателот Трајковски со мудри решенија спречи поголемо разгорување на огнот. За жал, неговиот државнички пат беше прекинат на 26 февруари 2004 година, кога на 48 годишна возраст загина во авионска несреќа недалеку од Мостар, заедно со неговите соработници и членовите на екипажот. И по 15 години од прераната и трагична смрт, сѐ уште е жив споменот за претседателот Борис Трајковски и сите нешта кои беа белези за неговата доблесност, човечност и љубов. Сите тие спомени за него треба да ги чуваме и да ги пренесуваме на младите генерации, бидејќи Борис Трајковски е дел од нашата историја. Неговиот лик и дело, се чини, најдобро се отсликани во зборовите на официјалниот сајт на Меѓународната фондација која го носи неговото име, со кој е запишано: Претседателот Трајковски беше особена личност, која се посвети себе си многу повеќе од она што се бараше од него како претседател. Тој беше вистински народен човек и го живееше својот живот посветен на својата земја. Таков беше, таков ќе го паметиме и таков ќе остане за вечни времиња во македонската колективна меморија.